Казура, коалиција Манапо. Денес повеќе невладени организации, групи и партиски организации да организираме македонски марш против наметната двојазичност во Скопје и на цела територија на Република Македонија. Побаруваме да се укине новиот закон за јазиците, кој што македонскиот народ смета дека е премногу агресивен спрема македонскиот народ, а наметлив, сака да ги казни сите македонски институции, фирми, физички лица и правни лица. Исто така, нашата цел е да се пружи максимален отпор и ние никој од македонското население да не ги прифати законските уредби од новиот закон за јазиците, во кој што се наметнува албанскиот јазик како дел од сите документи. Побаруваме од институциите укинување на новиот закон за јазиците, по два, разгледување на уставноста на законот пред Уставен суд, а како трета опција, како последна опција, мислиме дека можно е да се организира на цела Македонија за референдум, ако нашиот притисок отпор не успе, ќе одиме на собирање на подписи и одење на референдум за укинување на овој закон за јазиците. Повеќето организации си имаат свој став, слободно нека кажат, слободно кажете. Јас сум Жарко Казданевски, прави лесно на Христијанско братство. Нема што да дадам, беше се прекрасно кажано. 3,5 години на улица го зборуваме сето ова, затоа денес, ова вечер, ќе искористам само да покажам јавно ова парола и повеќе не зборувам. Добро, Благица Назаров овде. Јас сум една од оној македонскиот народ, кој што за жал нашите така наречени во македонското собрание одлучија да не ме слушаат. Би сакала само повторно уште еднаш пред овие престојни избори да апелирам до нив, да се ангажираат малку повеќе, да работат на закони кои што го штитат и ги штитат интересите на целиот народ, на сите жители на Република Македонија, без разлика на етничка, верска, не е воопшто прашање. Сите ние сме луѓе и имаме исти проблеми. Законите во Македонија единствено се пишуваат, се гласаат за штитање на криминалот, кој што се сведува до некој што себе си нарекуваат народни претеници во парламент. Благодарам. Здраво, Никола Панчевски. Речам народ, дел од народ. Нашето имаме движење, значи имаме само акционен план за спас на оваа земја. Се базира на конкретни акции, не многу зборови, по акции. Планот се вика Ера Трета. Не е дел од македонските независни листи. И ние ги повикуваме нашите повикуваме сите наши поддржувачи да ни се приклучат. Наречиме, сега конкретно имаме поднесено неколку листи заедно и собираме подписи. Мислиме дека ова може да се реши, нашите став е дека ова може да се реши само преку директна акција на истото место кај што беше сгрешено. Че беше сето ова сгрешено во собранието и таму треба да се реши. Другите опции не мислам дека ни треба да ги размислува. Македонскиот народ знае што сака, ова е негова држава. Јас би рекол дека нема никаква смисла да разговараме зошто е штетен овој закон, зашто нема друга држава која што има вакви закони штетни, толку погубни, вакви договори какви што се подпиша и кој ги подпиша. Реално седницата беше спуштен, никој не ја свик кој подпиша лоптове што нам. Исто така барам Јанската комисија го прогласи за неважечки за не може едноставно да се применува во Македонија и бараме јас и македонците тој закон исто така да се утврли и овде во Македонија затоа што е штетен. А пред се Македонија е држава на македонците кои што зборуваат македонски јазик и тој македонски јазик треба да биде еден единствен државен како во сите други држави.